Вложуваме во зачувувањето на културниот идентитет и националните интереси. Социјалдемократскиот сојуз го потврди тоа изминативе години и со истиот дух и заложба ќе продолжи во следните 4 години. Инвестирањето во културата е инвестиција во нашиот идентитет и историја. Создадовме слободна и европска култура. Изработивме нов закон за употреба на македонскиот јазик. Направивме вистински потфат во напредувањето на јазикот и зајакнување на македонскиот идентитет. Го заштитивме и афирмираме македонскиот јазик. Денес е признат и во Обединетите нации и во Европската унија. Тоа е потврден со сите стратешки документи и никој нема право да преговара за македонскиот јазик и идентитет. Го почитуваме и го вреднуваме трудот на културните работници. После рекордните 52% зголемени плати во овој мандат, во следниот платите секоја година ќе растат за 10%. И во следниот мандат продолжуваме со рамномерен културен развој и достапност до културното наследство, нови 50 милиони капитални инвестиции за локалните заедници, зголемување на средствата од националниот буџет наменети за културата, унапредување на услугите до областта на култура, поттикнување на соработката со граѓанското општество, подготовка на нов закон за култура, закон за финансирање во култура, закон за манифестации и фестивали, закон за дигитализација во културата, грижа за заштита на културното наследство, развој и инвестирање во локалната самоуправа преку вистинска и постојана поддршка од културата. И во новиот мандат, уште подинамично продолжуваме со спроведување на препораките и целосно почитување на стандардите на УНЕСКО. За прв пат, поведуваме културна дипломатија, преку која ќе ја представиме македонската култура пред светот. Предвидени се капитални инвестиции за реконструкција и реновирање на поголем број објекти од културата, а веќе овој месец започнуваме со реконструкција на киното Партизан. На дело покажавме како се грижиме за македонската култура и македонското културно наследство. Така ќе продолжиме и во следните 4 години. Со Социјалдемократскиот сојуз нема откажување од македонската култура. Со Социјалдемократскиот сојуз македонската култура, јазик и историја се признати и европски.